Претставниците на Македонците во Албанија не веруваат во тврдењето на шефот на албанската дипломатија Едмонд Хаџинасто дека во неговата земја се спроведува попис според европски стандарди и оти пописните резултати ќе бидат во согласност со реалната состојба на терен кога станува збор за бројот на македонското и другите малцинства. Не веруваме во изјавите на министерот Хаџинасто дека Албанија ќе спроведи попис според европските стандарди, затоа што ако Албанија сакаше да направи попис по европски стандарди, ќе ги вклучеше малцинствата во целиот процес на пописот, со наши членови во комисиите од централно до регионално ниво и наши попишувачи, и ќе овозможеше нормални услови за секој да ја декларира својата етничка припадност, без страв дека ќе се казни со 1000 долари ако се декларира за неалбанец. За пописот и сѐ она што ги мачи Македонците, министерот Поповски го запознала делегацијата на Македонците, предводена од Аднан Ќајвани, претседател на Македонското друштво Гора и потпретседател на Македонската партија. Ние разговараме за нашите проблеми тука во Албанија, за Македонците, во подрачје Гора, Голобрдо, Преспа и во градовите во Албанија, за пописот, законите албански што не прети. Ние му кажаме и вака ситуацијата тука, да не бојкотираме, ни рече, и нема да има казна, рече. Министерот го запознала и со проблемите околу одржувањето на курсеви на македонски јазик за децата на Македонците во повеќе места во Албанија, за образованието, културата, а побарале и поголема помош и поддршка од македонската влада.